Народната култура како трајна инспирација на моето творештво е мотивот за 73 училишта во земјава да преточат свои видувања на парче хартија. Преку 2000 цртежи пристигнаа на овогодинешната државна изложба на детски ликовни творби. Имено со самата тема се покажува значењето на народната култура за нашиот идентитет, а со големиот одзив на учениците, познавањето на македонската традиција и фолклор. Јас учествував од формирањето во 1975 година, да не речам во втората половина на минатиот век, и просто не се надевав дека ја денес имам таква прилика да ја отворам 41-та поред, а тоа ми дава за право да тврдам дека ова изложба нема да има крај. Секој детски чекор низ мозаикот на бесценитите вредности на народната култура обезбедува отварање на нови патеки, нови хоризонти во кои цути детската фантазија и создава дела кои се бисерни капки во реката на континуитетот на традицијата. Колку години имаш? 6. А каква награда доби? Прва. Што нацрта ти? Столна. На часот тоа го работевме по математика, беше осна симетрија и тој црташе пеперутка. Така на едниот дел кога ја нацрта пеперутката, ама кога ја отворивме, кога го споивме листот, излезе стомна, па искористивме за на конкурсот. Добив прво место за Цртежот со вуница. Од кај ја доби инспирацијата? Тешко ли беше да се изработи? Не, лесно беше. Колку време го работеше? Секој ден помалку. Според зборовите на жирито, континуитетот како и значењето на традицијата и народната култура ја димензионираат оваа изложба како безвременска.